Chapter 7, number 1. Winning wants all of you. There is no balance. Delete things on the list instead of adding. Ей, е најбољи правило на сите времења е. Најбољи правило. Прво пробај да избришеш и да тргнеш ствари од својот живот. Пред да додадеш. Ако бараш начини да оптимизираш нешто и да подобриш, првиот нагон да ти биде што може ја да отфрлам пред да почнеш да додаваш. Тоа мислам на секој и на мене вклучувајќи не ти доаѓа природно. Да отфрлаш или да додаваш? Да не ти доаѓа природно, а и што да отфрлам? А да, не ти, не како. Еве си се посветил, што сега, друго да, да, си се мотивирал, чекај, ајде, сега сакам да бидам тоа, што да додадам? Прво тоа ти доаѓа. И за тоа ова правило ми е, ке си го исечам негде, ке го залепам, човече. Прво да ти текне што да отфрлиш. Знаеш, им кажувам, прво сало ке ме прашаш, што да јадам? Што да не јадеш? Може прво што да не јадеш. Така е, ама тоа стварно. Што треба јадеш е малку. Уште е ова е едно правило што стварно за се. За секој, ама и за секој важи. Многу за се, практично, за секој. Нема врска со high achievers. Која професија си нема врска? Многу јако. И што вика Коби се опишал себе си како обседнат. И вика не можеш и у иста реченица вика ти да ставиш и obsessed и winning и balance. Е, да. Нема едно баланс. Едно мора да си јуди. Нема баланс. Нема баланс. Е, тоа е интересна тема што може да се чепне сега за овакво за овој дел. Ама па ми доаѓа мене јазикот на победникот. Ја па секогаш... мислам дека ој не нема ни концепт за баланс. Што е тоа баланс? Ја ова сакам да го правам. Он сака тоа да го прави, да. Пак е пример на кој што на него другите му се чудни. Да. Зашто е тоа баланс? А што ти фали тебе? Каков баланс? Што ти фали? Ако сакаш... Што и да ти фали, прај го, што е тоа баланс? Да. Нема јари паре. Тоа е многу јако, знаеш, ја концепт е со ова, со вадењето на работи. Winning, баланс и obsessed. Е, не можеш трите во иста реченица. Да, бе, да, оно, одбери две. Сега, да, извали едно. Да, одбери од две од трите. Да, нека ли вика, сите зборат work-life balance. Ова со ова баланс. Супер. А ако си некој тип на просек, сега не мора некој навредлива да биде просек, има па тука он појасно во чаптерот, ова е многу грубо, ако ќе го кажеш, дај му на тој некој или таа, или пријател, или било кој што, дај ми толку и толку време, ќе истрпиме, 2, 3, 5 години. Ама послем тоа, као периоди се ова, не е за секогаш. Сигурно Джордан во моментов има баланс во животот. Така ко би имаше пред да погине. Зашто после многу време со кирките посвети и тренер беше на тимот, вика што by the way има подобри стандарди од пола NBA тимови. И така е. Тука е устари балансот, зашто е дај да идеме ни на планина, да створиме премногу и све е тоа што сака, е после си доаѓа тоа. И вика, ама немој тука да кажеш ти 6 месеци да треба 5 години. И тоа не е врет. Да. Биди искрен и реален. Многу убав рефрейминг. Баланс може да има, ама смени го размерот од колку високо ги гледаш нештата. Не мора секојдневно да го броиш ти балансот. Ова е перфектна идеја, концепт. Може година 5, 6, биди all in, obsessed. Ама спортисти колку може нешто да бидат? Тоа е оноа... Джордан 13 сезон има? Цикличното. Тоа е оноа... Со Диме Кросфит. Ти буци што го викаш. Добро. Ја не кем буци да го со Димитар ба, не ли? Да бе, добро, буци кој кај. Со 2 грама. Да. Оној, на некогаш, на моменти што ги одвраќа луѓето, кога ќе видат колку обседнати треба да бидат за нешто да исполнат. И мисла дека е тоа за цел живот сега готово. Не бе, обседни се 100 дена. 2 години. 2 години. Заке треба да размислиш за која цел бракаш. Ама па и се менуваат работите. Ама по било која промена бара некаков
некакво ниво на обседнување. Точно. И фактот тука што сакаме да го вочиме, тоа ниво на обседнување не е вечно. Апсолутно. Ке трае одредено време, така што ако бараш баланс, само зум аут. Ке дојде. Зум аут и ако гледаш 20 годишен снепшот, ке има баланс колку сакаш. Реално. И журки, и одмори, и све ке има у тие 20 години, може, нема да има у една недела. Ама зашто да гледаш така? Гледај 20 зашо години. Зашто па да мора со една недела? Зум аут, гледај цел живот. Ја па тоа, е, тоа па често го правам. Да. Ја често пробувам да, кога пробувам нешто да... Сега, одма, утре. Да вагам или да анализирам, оке, ово, оно, или сега ова акција, одлука. Како ќе мислиш на 18 години кој ќе бидеш? Ќе се каеш или не? Ќе ти биде криво што си го направил или што не си го направил или не? Ќе биде ли ова важно за една година од сега? Ја тоа, е, тоа бар сум си горд што си го практикувам често. Многу Ебе, често. Перспектива добиваш. Многу често гледам ни ста перспектива. Дали на 17 години ќе ми биле криво ако сум го правил или не? Што го кажеш ти во една недела? Зашо... Време за се е време за ништо. Мора да е фокусирана работата.